Вака погледнато и по она што го ичита министерот за финансии, навидом изгледа за добро законско решение, со кој што нели се уредува постапката за продажба на нафтени деривати од нафтените резерви во случај на нафтена криза и во случај на потреба од обновување на нафтените резерви, со кој што стопанисува дирекцијата за нафтени резерви, и наместо истите да се продаваат согласно законот постоечки за располагање со ствари на државните и органи и општинските органи, тоа да се прави според постапка утврдена во овој закон во членот 9, во кој што нели се предвидува усно јавно надодавање во 3 постапки, ако не се постигне цената нели во првата постапка, да се води на втора постапка со 5% намалување и третата со 10% намалување. Меѓутоа, почитувани колеги, најучтиво ве повикувам да гласате против оваа законско решение и владата да се го повлече оваа законско решение, министер за финансии. Зашто се работи? Се работи за нафтените резерви во резервоарите во Врело и во Гостивар, во кои што се чуваат нафтени деривати, бензин 95 октани и се чува екстра лесно гориво од 2015 година, кои што значително го имаат изгубено својот квалитет, да не кажам драстично изгубено својот квалитет, во кои што лесните составни делови на овие деривати се испарени и горивото таму е со уништен квалитет. Без да се врши третирање со адитиви на овие деривати, кои што не може да се направи во постоечките резервоари, без да се изврши на голем дел од овие количини повторно рафинирање, кое што не може да се направи во постоечките резервоари и не може да го направи тој што ќе ги купи количините согласно постапката предвидена во овој закон, тие деривати не смеат да се јават на пазарот, затоа што ќе имаме ситуација на уништување на многу моторни, односно транспортни возила, ќе имаме уништување и на така загадената човекова околина. Значи, вие фино, убаво сте го направили овој закон, меѓутоа, без точно утврдување во каква состојба се овие нафтени деривати, каков е квалитетот, ние џабе го носиме овој закон и на повидок е во Република Македонија на пазарот да се јават нафтени деривати, бензин 95 и екстра лесно гориво со многу лош квалитет, кој што ќе влијае негативно врз македонската економија и врз аерозагадувањето. Прво и основно, во овој закон се наведени и количините на овие нафтени деривати, 6 милиони литри Евросупер и над 7 милиони литри екстра лесно масло, кои што се државна тајна, министер за финансии. Државна тајна се количините на нафтени резерви. Вие јавно ги објавивте на ЕНЕР, јавно ги има и во предложението на овој закон. Меѓутоа, таа е најмалата штета што се ја направиле со овој предлог закон. Штетата доправа ќе ни предстои со оваа предлог законско решение. И така на пазарот врие од екстра лесно гориво за транспортни цели, оваа ќе биде дополнително вризгување на неквалитетно гориво во комерцијални цели. Не можете ни да ги предвидите, ни да ги пресметете во колкави размери ќе бидат штетите ако оваа гориво, а ако се донесе овој закон, оваа гориво ќе заврши на пазарот. Го знаете ли вие тоа, министер за финансии? Знаете ли во каква состојба е квалитетот на тоа гориво? Дајте резервоарите, нафтените резерви во овие државни резервоари каде што се чуваат да бидат подстопанисување на приватна фирма, затоа што познавачите на оваа проблематика кажуваат дека тие горива мора
2 пати годишно да бидат целосно обновени. Ако вие го оставите пак тоа на дирекцијата за нафтени резерви, а читам во законот дека целото тежиште е на продажбата на нафтени резерви во ситуација на нафтена криза, а не на обновување на истите, не да воведено во законот обврска 2 пати годишно да бидат тие обновени заради зачувување на нивниот квалитет, тогаш ќе се воведеме, после извесен период ќе се доведеме пак во иста ситуација. Значи, со законот се легализира продажба на крајно неквалитетно гориво на пазарот, а се легализира и во иднина пак да чуваме гориво со уништен квалитет во овие резервоари и пак оваа ситуација да се повтори. Затоа, колеги пратеници, во оваа собрание, поготово во периодот од неколку месеци наназад, се донесоа многу закони, од кои многу поскратена постапка, во кои што предпоставувам најдобар оддел од вас како парламентарно мнозинство нити ги видовте, нити ги прочитавте, нити па размисливте за последиците од нив. Затоа сега ова не го кажувам за да навредам некој, ова го кажувам заради хиперпродукцијата од на закони во скратена постапка. Физички беше невозможно да се постигне, да се испрочити и изанализира се. Ова особено за периодот пред нова година, односно од декември месец. Затоа сега ве повикувам да го отфрлиме оваа предлог законско решение и да се размисли владата што понатаму со овие количини на нафтени резерви, за да не се доведоме во ситуација оваа неквалитетно гориво да заврши на пазарот, со кој што ќе се направат тешко надомесливи штети врз економијата на Република Македонија. Благодарам.